Африканската свинска чума е болест која и минатата година го покоси источниот регион и поради која за 2 години се еутанизирани повеќе од 12.500 грла. Дел од нив заразени свињи, но други се и нештетно уништени, само како превентивна мерка за да се спречи ширењето на заразата. Универзитетскиот професор Димитри Наков вели дека во последниот период жариштето на болеста е повторно Делчевско-Пехчевскиот регион, но ние мора да сме свесни дека тоа постојано ќе ни се повторува. Тоа е заради самата природа на болеста, начинот на ширење, начинот на пренесување, меѓутоа и фактот што вирусот кој што ја предизвикува африканската свинска чума е многу отпорен во надворешна средина, особено во екскретите од заболените животни, а секако тука мора да се напомени популацијата на диви свињи кои што се главен резервоар и преносител на вирусот. И токму поради тоа ни се случува повторување, ова брановидно повторување на болеста во истите региони. И да се почитуваат сите мерки, вели Наков, нема можност 100% да се заштитат животните од заразната болест. Големите фарми според него ги почитуваат сите биосигурносни мерки, зашто тоа е еден заокружен процес на производство, но порасна свеста имајќи и малите традиционални фарми кои претходно не биле запознати со мерките, а веќе самите прашуваат и ги спроведуваат. 100% ерадикација не постои во ниту една заразна болест, па така и во африканската свинска чума како заразна болест. Меѓутоа, со подигнување на нивото на биосигурносните мерки, тоа значи дека да се ограничи влегувањето на други луѓе од страна во фармата, да се направат дезбариери, да се спречи слободно движење на животни. Сите тие елементи, ако се запазат, може да се намали пренесувањето на вирусот. Свињатското производство кај нас е многу важна гранка и поради тоа, додава професорот Наков, ние мора да се навикнеме да ја одржуваме оваа гранка, додека екзистира африканската свинска чума. Треба да бидеме свесни, можеби во наредните 30 години, дека ќе обстојува африканската свинска чума, меѓутоа ние мора да го уредиме свињарското производство на начин што фармите ќе функционираат безпрекорно, иако во околината на фармите ќе бидат присутни можеби диви свињи или ќе циркулира вирусот на африканската свинска чума, ама секако тоа не треба да не обесхрабрува, напротив, тоа треба да не воведе во еден систем каде што ќе имаме успешно свињарско производство во услови кога екзистира африканската свинска чума. Вчера од Асоциацијата на земјоделци посочиот и веќе имаме недостаток на месо и тоа особено поради појавата на болеста во најголемата фарма во овој регион. Фармите се чистат за да се обноват, велат оттаму, но тоа оди многу бавно и тешко.